Иако започна втората декада от април, земеделците се още не успеят нито да ги изораат оризовите полиня. Нивите се пълни со вода поради обилните върнежи, кои предонесува да се напълнат речните корите и го подигнаа нивото на подземните води. Таквата ситуация не дава тракторите да влезат и да ги изораат површините. Земеделците се плашат дека во одредени атари воопшто нема да се сее оризот. Сидбата ова година не верувам дека ќе биде за разлика од другите години. Оризот за да се посаде на време и да биде со квалитет, треба оптимален рок да биде 15 до 20 април. Оваа година временските услови, ако не бидат наклоните, не верувам дека некои површини дека ќе бидат засадени со ориз. Поплавите, природа си го направи своето, не обвинуваме ниту водостопанство. Реката е ископана, два пати ја копаа, но екстремни биа врнежите и така да се, пак да повторам, природата си го направи своето. Ја гледате машината, не може да влезе, може да го видите дека е целиот сокал. Значи, она му кај што може човек да влезе, може, а машина не. Тешко, многу тешко. Оптимален рок за да се задржи треба да биде одесен и зора на површината. А бидејќи и есента не беше наклонета, па пролетта си екстремни врнежи и до ден денеска, ете, ќе касне и другото. Како што сега стојат работите, сеидбата на оризот сигурно ќе започне со заснување. Прво, затоа што ќе бидат потребни 7-8 дена суво време да се исушат нивите, па потоа да се изораат и да се подготват. Дури потоа повторно ќе треба да се наполнат со вода и во нив да се употреби семенскиот материјал. Со оглед на фактот дека во Кочанската котлина пролетва се планира да се посеат над 4000 хектари под ориз, може да се случи сеидбата да потрае до крајот на мај. Што тоа значи, најдобро знаат оризопроизводителите кои наесен ќе мораат да чекаат за доцнетата вегетација и зрењето како последна фаза пред жетвата. Неповолните временски услови и доцнењето оневозможуваат за фаќање на протечните води од реките, кои сега неискористени истекуваат. За сметка на тоа, летото ќе мора да се трошат значителни количини акумулирана вода од вештачките езера, Калиманци, Рате.